23 млади танчари, кореографи, костимографи, композитори, визуелни уметници, в четврток на 28 јуни ќе го представат своето прво заедничко дело, изродено од програмата Инкубатор. Ртулци е првата продукција на оваа културна програма, создадена и во изведба на младите уметници, што беа дел од првиот отворен повик на Инкубатор, а поддржан од Амбасадата на Швајцарија во Македонија. Во Ртулци учествуваат десетмина современи танчари, меѓу кои Марина Гоцевска од Кочани, тројца кореографи, шест млади композитори, четворица визуелни уметници, двајца за сценско обликување и две млади костимографки. Учесниците доаѓаат од повеќе градови од земјава: Скопје, Куманово, Велес, Прилеп, Кавадарци, Кочани, Струмица и Гевгелија. Целта на Инкубатор е да ги интегрира младите уметници во современата уметничка сцена преку професионално менторство и поддршка, што на долг рок ќе придонесе збогатување и дополнително афирмирање на младинската современа уметничка сцена во Македонија, но и надвор од нејзините граници. Ртулци ќе учествува во повеќе градови во земјава, со цел што поголема публика да ја види работата на младите уметници. Во Центарот за култура Бели мугри во Кочани ќе биде представена в четврток во 20 часот, а понатаму ќе следува представување во Струмица, Кавадарци, Велес и Штип. Од работилниците на Инкубатор, младите уметници ќе имаат голема придобивка, бидејќи ова е можност за нивно остварување и реализирање на дел од нивните идеи. Тие поминаа низ процес на обука, на создавање продукција, сега ќе поминат и низ процес на јавни настапи и патувања. Еден комплетен циклус на обука кој е од непроценливо значење за младите во Македонија, нагласува Рисима Рисимкин, директор на Културниот центар Интерарт, кој е организатор на програмата. Инаку, веќе е отворен повикот за вториот циклус од Инкубатор и сите заинтересирани може да се пријават на inkubator.com.mk.